сѐ помина како што треба и покрај, да кажам дека така наречените расипувачи на забави што сакаја да ја расипат вчерашната забава и журка што ја приреди Светлана Раднаторовиќ Цеца, мислам дека не им успеа. Сите знаете, сакам уште еднаш да повторам, и неофицијалната информација од командирот на полициската станица од Прилеп беше дека била поставена некоја пластична лажна бомба во истиот кафич како што пред една недела беше поставена некоја лажна бомба. Мислам дека помина незабележено, без никакви проблеми, немаше никакви неспокојанија меѓу граѓаните, воопшто како да ништо не се случило, и покрај желбата на некого да ја расипи игранката, да ја расипи журката и забавата, не им успеа. Мислам дека уште еднаш сакам да апелирам до граѓаните, до тие несовесните граѓани кои што сакаат да му го расипат расположението на обичните граѓани што го чекаат цела година овој Пиво Фест, да не си дозволуваат такви работи, затоа што тоа е на штета на сите нас, на сите граѓани, на имиџот на државата, на имиџот на градот, на сите наши граѓани да не се чувствуваат понижени во ваква ситуација. Традиции нема, овие се поединечни акцидентни случаеви, нема врска со Пиво Фестот. Тие сакаат да ја расипат забавата индиректно, не за директно како учесници или како на организаторите, ама тие меѓусебни пресметки поединечни што се прават, имиџот го рушат на градот, на луѓето, на граѓаните, на сите нас. И затоа кажувам дека и тие меѓусебни пресметки не е време сега да се прават, ако ги имат.